Регалница по должина најголема притока на Вардар, извира од врвот Ченгино Кале на Малешевските планини на надморска височина од 1720 метри, а во Вардар се влива меѓу селата Ногаевци и Улјанци на надморска височина од 137 метри. Има вкупна должина од 225 километри, сливна површина од 4307 метри квадратни и релативен среден пад од 7 проценти. Во својот тек Брегалница прима 23 притоки подолги од 10 километри. Од десната страна дотечуваат 10 притоки со вкупна должина од 241 километар, а од левата страна 13 притоки со вкупна должина од 260 километри. Десни притоки на Брегалница се Пехчевска река, Желевица, Габровска река, Очипалска река, Луковичка река, Каменица, Оризарска река или Масалница, Кочанска река, Злетовска река, Свети Николска река. Леви притоки на Брегалница се Ратевска река, Каменица, Будинарска река, Бигланска река, Заровец, Осојница, Градешка река, Зрновска река, река Пљачковица, Козјак, Сува река, Отиње, Крива Лакавица. Риболовната вода сливна Брегалница се дели на четири риболовни ревири. Риболовниот ревир Брегалница Делчевски го опфаќа делот од реката Брегалница од село Митрашенци до 1 километар пред вливот во акумулацијата Калиманци, вклучувајќи ги сите притоки во овој дел од текот на Брегалница, како и сите стоечки води, односно мали микроакумулации. Се лови пастрмка на сите видови помали вештачки мамки, како блинкери, воблери, силиконци, вештачки мушици. Кленот, скобосот и црната балканска мрена се ловат на леб, трева и на разни видови црви и ларви. Риболовниот ревир Брегалница Винички го опфаќа делот од реката Брегалница од браната на акумулацијата Калиманци до вливот на Градечка река, вклучувајќи ја и реката Осојница и сите притоки во овој дел од текот на Брегалница, како и сите постоечки води, односно стоечки води, мали микроакумулации, кои се наоѓаат на овој дел. Тука се лови клен, скобос и бела мрена на леб, трева, пченка и на разни видови црви и ларви. Кленот се лови и на блинкери и воблери, силиконци и вештачки мушици. Риболовниот ревир Брегалница Штипски го опфаќа делот од реката Брегалница од вливот на Злетовска река до селото Убого, вклучувајќи ги сите притоки во овој дел од текот на Брегалница без Злетовска река, како и сите стоечки води, односно мали и поголеми микроакумулации, кои се наоѓаат на овој дел. Се лови клен, скобус, црна балканска мрена, попадика и бела мрена на леб, трева, пченка и на разни видови црви и ларви. Кленот се лови на блинкери, воблери, силиконци и вештачки мушици. На овој дел од Брегалница се лови крап на традиционален начин со пливка на повеќе видови природни мамки, како пченка, леб, разни видови на црви, но последните години сѐ повеќе е застапена современата риболовна техника за риболов на крап со олово на дно. Капиталните примероци се ловат на разни видови боили, сомот со тежина и над 20 килограми се лови на разни природни мамки, како пијавици, црни црви и разни видови рипчиња, но може да се лови на многу видови блинкери и воблери. Во сливот на река Брегалница спаѓа и риболовниот ревир Злетовска река, кој е посебен риболовен ревир и опфаќа целата Злетовска река од браната на акумулацијата Кнежево до вливот во Брегалница, вклучително и сите притоки, како и акумулацијата Пишица, како и сите стоечки води, односно мали и поголеми микроакумулации, кои се наоѓаат во овој дел. На горното течение на Злетовска река се лови пастрмка на сите видови вештачки мамки, а на долното течение се лови бела риба, како клен, скобос, црна балканска мрена на природни мамки, како леб, трева, пченка и на разни видови црви и ларви. Кленот се лови на блинкери, воблери, силиконци и на вештачки мушици. Повелете, уживајте во риболовот.